38-годишно лице од Виница денес почина на инфективното одделение во Штип, само неколку часа откако бил донесен таму со симптоми на ковид-19. Лицето на одделение беше примено синоќа во исклучително тешка состојба и суспектно на корона инфекција. Му беше дадена комплетна медицинска помош, но по неколку часа тој почина. Информираат од болницата. Во моментов на одделението се хоспитализирани 45 пациенти, од кои дури 20 се на кислородна поддршка. Дополнително, уште седум пациенти со полесна клиничка слика се сместени на кожното одделение. Во меѓувреме, короната повторно зема замав во источниот регион, особено во Штип. Овде вчера се регистрирани 50 нови случаи, а заедно со Свети Николе, двете општини се со најголема корона инциденца во државата. Највисока кумулативна инциденца на 100.000 жители се регистрира во Штип со 3280 на 100.000 жители и Свети Николе со 2408. Инциденца со над 1000 заболени на 100.000 жители е регистрирана во Кочани, Берово, Делчево, Пробиштип и Пехчево. Стои во извештајот на Институтот за јавно здравје. Само вчера во општините од истокот беа избројани 108 нови ковид пациенти, а бројот на активни случаи изнесува 1120.